Со доделување награди за најдобрите и признанија за учесниците, денеска заврши 33-то издание на меѓународната детска ликовна колонија Мал Битолски Монмартер. Стручното жири, како што рече раководителот на оваа манифестација, имало доста тешка задача. Денеска се можда најстрекниот човек. Најстрекниот човек, бидејќи јако се случува незгода, меѓутоа ја заборавам. Ја заборавам ради тоа што овие млади ликовни творци толку се покажа во право издание, се одолжија на битола, се одолжија на она незгода што се случи. И верувајте дека 500 творби што настана во битола Охрид и Крушево е гаранција дека битола добива една прекрасна колекција годинава, една од најдобрите, кои што навистина синоќа до 1 сато са бајле, бев принуден да ги прегледуваме, да ги жирираме, да ги одбереме најдобрите и бев непринуден и да доделиме доста награди. Доделиме 2 колективни награди, 2 поединечни награди, 13 гости на колонијата. Сите тие награди што ги добиваа секој ден по 3, од секој настав во Крушево, во Охрид, во Битола и така натака, и тие си добиваа свој признание. Значи ја добива наградата Богомир Карлаварис на малиот Кени, кој што добива книга на Тоше Проевски. И повеќе награди кои што верувам дека не стрпливи се да ги примаат. Учесниците задоволни од организацијата и од архитектурата на Битола, Охрид и Крушево. Многу и се допаѓа градот, посебно архитектурата кога го цртала и се допаѓаат и луѓето бидејќи биле многу пријателски настроени кон неа. Нацртано до сега 13 слики во Битола, Крушево и Охрид и многу и се допаѓа погледот од градовите. 5 години е иди во Битола, многу и се допаѓа местото. Ова година има повеќе групи од Русија. Во минатите години се случуваше да има само една од Москва и една од другите градови, но ова година има 2 екипи од Москва и од повеќе други градови, како на пример Краков, Фоб и така натаму. Децата гледаат едни од други како другите работат и потоа разменуваат искуство. Според востановената традиција и на денешното свечено затворање на битолскиот Монмартер, на учесниците им беа доделени срциња и благодарници. Традиционално ликовната колонија беше затворена со пуштањето на 100 балони.